Работењето на Ловното здружение Ловец од Штип е блокирано веднаш по изборите кои се одржале, а на нив бил избран нов претседател. Согласно статутот на здружението, ние како извршен одбор покренавме иницијатива за свикување на собрание на кое треба да биде разрешено постоечкото раководство со претседателот. Иако иницијативата му е уредно доставена на претседателот на здружението, до ден денес немаме никакво известување за свикување на собрание, туку самоволно и спротивно на статутот закажува избори на подружници, односно реизбори на подружници 1 и 2. Од друга страна, претходниот претседател во писмено соопштение испратено до медиумите тврди: На одржаните изборни собранија на подружница 1 и подружница 2 на Ловното здружение Ловец од Штип се констатирани неправилности. Констатираните нерегуларности се во спротивност со статутот на Ловното здружение Ловец, поради што претседателот го има искористено своето право на вето. Поради ова ќе има прегласување на подружница 1 и подружница 2. Вели претседателот на Ловното здружение Ловец.